Zdravo, ovo je 63. izdanje na videologiju sa Zlatko Jeleski, digitalan kratok osvrt za aktuelni filmski ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvi pečatoci ilustrirani su podvižni sliki. Na današnji od repertoare Green Book na Peter Farrelly, vo koji stanova zbor za italoamerikanec od работничка класа Тони Лип, glumen od Viggo Mortensen, koji работи како исфрлувач во ноќни клубови од Бронкс, кој станува возач на афроамерикански пианист на класична музика Доктор Дон Ширли, glumen од Махершала Али, и заедно заминуваат на турнеја низ американскиот југ во 60-тите години на минатиот век. Нема потреба од најавна шпица на филмот, сосема доволно е прикажувањето на корицата на книгата, која, иако била функционална, не смеело да дојде до јавување на потребата да биде напишана, а филмот е најдобар доказ дека книга не се суди според корицата. Green Book е филм за расните стереотипи кои не познаваат ниту време, ниту место, исто како и пријателството кое се раѓа во ликови кои навидум немаат ништо заедничко. Исфрлувачот Тони Лип го запознаваме како умилкувач на мафијаши, проминентна инспирација за Сопранови, Goodfellas и The Godfather, кој е израснат во средина кај што во рете пежоративниот третман на афроамериканците како граѓани од понизок ред. Помеѓу изборот длабоко да заглави со криминални активности со познаниците или да оди на турнеја со музичарите за да го издржи семејството, Тони Лип прави избор кој е несвојствен за него и неговата животна арка почнува да се менува. Иако го запознаваме како лажго кој мисли дека е убедувач, додека ги запознава убавините на сад во стил на делата на Джек Керуак, се спознава и себе си, подучен е за вредности кои не допуштаат крадење, се држи до договорите и менталитетот дека не се важни средствата за да се стигне до целта во неговото преговарачко милје, кои се видоизменуваат која ќе се постави прашањето која е цената на достоинството. На крајот на филмот, тој не е расистот во собствената кујна кој го запознаваме. Наспроти екстровертот, доктор Дон Ширли е интроверт, со кој се сретнуваме на врвот на неговата ароганција, накитен со афрички символи, осаменик кој пие за да ја потисне реалноста, а вообразениот музички гений е оддалечен од неговата заедница, неприфатен од афроамериканците и од белците, чија што изведба варира до агресивност кога предходат ситуации кои го гневат и игривост кога предходи веселост. Тој забележува потенцијал во Тони и грижеливо се обидува да ја подобри неговата представителност, манири, говор и пишување. Филмот е доказ дека предрасудите служат за да бидат надминати, бидејќи овој класичен судир на дете од улица и префинет генијалец, припадници на два спротивни света и култури, кои екзистираат без пресек, имаат пат пред себе, механизам на роуд муви жанрот, кој е сосема применлив на промената на навиките и растењето на личноста, односно согледувањето на севкупниот потенцијал на идентитетот, воспоставувајќи подвижна интима на две тркала. Во филм кога има двајца одлични актери како одмерениот Али и комичниот Мортенсен, кои го јадат времетрајањето на делото за доручек како што ви го јаде хотдог, секогаш постои опасност дека ќе ги потиснат на маргините останатите актерски изведби, предводени од Линда Карделини, но тука главните ликови се синекдохи на световите од кои доаѓаат, со своите убедувања и навики, што сосема се доволни да демонстрираат дека пријателство може да се роди и помеѓу комплетно контрастни личности. Најхумана димензија на филмот е интеракцијата за разбирањето на меѓусебните потреби во овој комплициран свет, на човекот кој седи на трон во кулата од слонова коска и другиот кој е растен од улицата, правејќи жртва еден за друг. Хапи Леонард на Ленсдел, односно филмовите на Джин Вајлдер и Ричард Прајер, се доказ за проверените дуети од југот, на кои наликува овој драйвинг мистези пар на Тони и Дон. Во филмот е прикажана и дерогативноста од страна на елитистичките кружоци на богаташите, кои ги хранат своите суети со тоа што го повикуваа Дон да ги забавува со изведба на класична музика, со слични надувани ега и лицемерие, организирајќи приватни забави како нивните предци. Парите не се ниту црни, ниту бели, туку зелени, но со нив човечките гниди мислат дека можат да купат достоинство на попуст. Тука филмот допира до два клучни нормативи. Едниот е дека достоинството треба да го победи насилството и потребна е храброст за да се промени човечкото срце,
а јас ќе продолжам да се стремам видеологија да ги исполнува и овата критериуми. Оваа драма не е поштедена од зачинувањето со хуморот на браќата Фарели, присутен во пресмешната шега за плочата со сираците, односно за Орфеј, таа за пра-пра-пра дедото Микеланджело писмописецот, кравиото звоно на крајот на композицијата на Шостакович и многу други кои не сакам да ги набројам за да не ви го скратам уживањето во нив. Питер Фарели, половината од братското дуо, од кое сме навикнати да ги гледаме урнебесните комедии кои ги красеа 90-тите, како Kingpin и Dumb and Dumber, There's Something About Mary, Me, Myself and Irene, предводени од Джим Кери, за во 2000-тите да не може да го постигне тој успех со ТВ филмовите со Стилер, Блек и Дилан, придонесувајќи во повторливоста, предвидливоста и неквалитетот на американските комедии, каде хуморот станува изговор за ромком жанрот, за во 10-тите години да направат некаков еклектичен избор на навраќање на неколку различни постулати на комедијата, од Hall Pass до Movie 43, за да го добиеме ова драматично дело од кое блика хумор, кое носи социокритичко тежиште, но сепак ја има левтерната завршница, како сите нивни филмови наменети за задоволување на широките маси, што не е по мој вкус, но ја респектирам и согледувам нивната корисна, мотивациона и утешителна функција во оптимистичките feel-good филмови, што во дадениот случај е божично чудо со среќен крај. Не е исклучок од неговата филмографија што двајца контрастни машки ликови го предводат филмот. Фарели работи и за малиот екран, односно на серијата Loudermilk со вечно намуртениот Рон Ливингстон. Иако Дон не знае кои се Литл Ричард, Арета Френклин, Чаби Чекер и останатите популярни музички легенди, бидејќи живее во мејор на класичната музика, тоа не пречело композиторот и пианист Крис Бауерс да ги вметне како контрапункт на класичните композиции за пиано и гудачки инструменти. Проминентни се зелените нијанси во ентериерите кои кинематографот на Green Room, Шон Портер, знае да ги слее со природата низ која крстарат хероите, присутни речиси во секој кадар на филмот. Сме гледале расни клишеа во подобро или полошо светло, може би затоа ќе ви изгледа филмот редундантен, но очигледно дека треба да се реализираат тие тропи за да допрат до сезнајните кои мислат дека нивните животи вредат повеќе од другите само затоа што имаат различна боја на кожата, а не поради нивниот труд, заслуги или однесување. Сите заслужуваме да уживаме во исти доблести и погодности, без разлика дали е во прашање служење на храна, купување на облека, преспивање или користење на тоалет. Постапките се беспотребно малициозни и човечката поделба го уназадува обштеството. Филмот предупредува да не дојде до фрлање на камен, затоа што ако некој замавне, секогаш минимум двајца ќе бидат повредени. Green Book почна да збира престижни награди и признанија уште од прикажувањето на фестивалот во Торонто, за потоа да замине на турнеја на фестивалите ширум Европа и Америка и собере неколку златни глобуси, станувајќи и претендент за Оскарите. Ако морам да го еволуирам, тогаш Green Book од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 63-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!